Администрацијата на Истар повторно во отиња. Променливите временски услови не ги спречија административците да излезат од канцеларија и да помогнат во разубувањето на коритата на реката. Со големо задоволство оваа акција презимаме, значи воопшто не е терет, дури сме среќни и ги очекуваме овие денови кога директорот ќе ни организира акција. Сепак е добро да се излезе од канцелариите, бидејќи и таму работата не е едноставна. На сите нив им е посебно драго, затоа што всушност работат на разубувување на сопствениот двор. Многу е убаво ова да се среде и луѓето да го гледат и секој што мина, а посебно ние вработените од јавното претпријатие Исар и еве овие овде жители што живеат и убаво е да се среде и да се направи за нешто да остане за градот Штип. Ваквите акции на Исар веќе преминуваат во традиција. Јавното претпријатие Исар, еве и денес се покажа на дело, значи сите вработени од јавното претпријатие Исар, сите сектори, се вклучивме во средување на хортикултурно средување на речното корито на река Отиња, од потегот кај полицијата, мостот кај полицијата, па се до јавното претпријатие Исар. Овој дел нема да има патека, нема да биде исти дел како другиот дел што е, него ќе биде само тревни површини со посадени цвеќиња, посадени дрвца, ќе има поставено клупи. А се она што Исар го прави за граѓаните, треба и да се чува. Апел до граѓаните секако да уживаат во овие убавини што ги правиме и нормално да не ги кршат дрвцата и клупите што ќе ги поставиме во ово место на река Отиња. По завршувањето на овој потег, работниците и административците на Исар се селат во коритото на Отиња од црквата Свети Никола до Ново Село.